Ова неделаво живот со Стилке гледате. Љубојна здраво, ама не сте љубојна. Да го видиме тој поглед на езерото. Што значи љубојна, Вера? Многу ти е тажен гласот на тие песни. Кои се зборовите кои што знаеше Вања Лазарева да ги упати до тебе? Да си дозволиш да изгледаш убаво, не чини пари. Едноставно чини мало внимание посветено на себе си. Трпи, баба, за убавина. Ще имаш микрофон? Целава гледка некако асоцира на нешто што нигде во светот го нема. Недела 16:10, ТВ24 вести.